Преговара ли СДСМ со други партии за нова коалиција или генералниот секретар на партијата Љупчо Николовски со вчерашната порака сакал да испрати, како што вели неговиот лидер, сериозна порака до политичките елити за поголема одговорност пред државата. По вчерашните драматични препокувања меѓу владините коалициони партнери СДСМ и ДУИ за тоа кој е виновен за блокирањето на неколку клучни закони во собранието, вклучувајќи го и законот за јавно обвинителство, денеска партиите ја смирија топката. Заев вели дека засега преговараат со нивните стандардни коалициони партнери и со некои од партиите што не биле досега со нив во коалиција, но коалицијата со ДУИ функционира. Избори ќе има, а законите во собранието ќе се донесат. Сме пред обезбедување на 80 пратеници, а не па за мнозинство 61 пратеник. Тоа е возможно. Некако сакам никој да го свати како закана. Го испраќам и јас како порака, како потврда на нашиот генерален секретар, дека тоа што е државата и е пред се и над се за сите нас. И техничкиот премиер Оливер Спасовски ги намалува тензиите. Така како што ја започнавме коалицијата, така и ќе завршиме во однос на и овие законски решенија. Ко дојде до тоа да се обструираат решенијата, тогаш ќе седнеме, ќе разговараме и ќе видиме кои ќе бидат. Односите со СДСМ не се нарушени, порача на пресконференција Артан Груби. Вчерашното кучење на собраниската седница било поради некоординираноста на пратеничките групи, а не поради тоа што ДУИ одработува за ВМРО-ДПМН, тврди Груби. Нема никаков апсолутен проблем со Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Договорени сме, заедно пристапивме на оваа коалиција. Се сеќавате многу добро на ситуацијата во 2016 и посебно во 2017 година. ДУИ беше клучен фактор затоа што се дојде до сега, затоа што сме денеска во оваа ситуација и затоа што владата е тука каде што е поради гласовите на Демократската унија за интеграција. По вчерашните речиси целодневни партиски договарања за поддршка на владиниот предлог за законот за јавно обвинителство, за кој се необходни 80 гласови и по информациите дека ДУИ се излегоа со своји барања. Николовски на Фейсбук напиша дека ако продолжат тактизирањата, постоела реална можност тие да направат ново парламентарно мнозинство. Овој статус го налути собраницкиот спикер, кој предложи партиите уште еднаш да ја потврдат желбата за избори. Пораки преку Фейсбук не прифаќам и не признавам. Тука ја прекинувам работата со оваа седница, продолжуваме ове утре во 11 часот, утре во 11 часот. Коалицијата Заев Ахмети повеќе пати одеше под тенок мраз. Меѓу посериозните прозивки спасувањето, како што обвини СДСМ на Трајко Велјановски од Талат Џафери, а односите ескалираа деновиве околу законот за јавно обвинителство.